Алијанса на Албанците се подели заради изборите. Партискиот лидер Таравари сака заеднички настап со Европскиот сојуз за промена, а пак поранешниот Села да одат сами. На ред е сега собранието на партијата да одлучи дали ќе даде поддршка на сегашниот претседател и на неговата идеја за иднината на партијата, или пак ќе останат на одлуката која ја имаат изгласано, односно за самостоен настап на изборите. Дали ваквата одлука на Таравари ќе влијае на моменталниот распоред на силите во техничката влада? Лидерот на СДСМ и поранешен претседател на владата Ковачевски вели дека за случувањата во Алијанса одговорите треба да ги дадат нивните партиски органи. Сметам дека местото на политичките партии прво е во коалиции со кои што делат исти вредности, не навлегувајќи во тоа кој во која коалиција е како политички субјект, и сѐ уште важи понудата од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, сите оние политички партии, невладини организации, други организации и поединци кои што ја делат визијата за Европска Македонија да ни се приклучат на изборите на 24 април и на 8 мај. Инаку, по долги натегања, тајни и јавни состаноци, еден куп калкулации и тактизирања, Таравари конечно пресече и на социјалните мрежи кажа дека Алијанса треба да оди со Меджити, Касами и Гаши. Граѓанинот бара промена, народот бара политички систем, ослободен од корупциската епидемија, која стана најголема пречка за благосостојбата и развојот на Албанците во Македонија. Како претседател на Алијанса за Албанците, јавно го повикувам партиското собрание да ме поддржи на ова патување и заедно да го поздравиме овој процес кој го нарекувам голема и долго чекана промена. На ова веднаш жестоко одговори Села. Поединецот, во овој случај претседателот на партијата, не е орган на одлучување. Тој има право да предлага до органот кој има право да одлучува, а тоа е претседателството на партијата, кое во моментов има една одлука, а тоа е дека Алијанса за Албанците се натпреварува сама на изборите. Другото тело за одлучување е партиското собрание. На социјалните мрежи веднаш започнаа преписките меѓу функционерите во партијата за кој на чија страна е. Поддршка на Таравари му дадоа актуелниот министер за здравство Меджити, министерот за информатичко општество Алиу, поранешниот пратеник Гарип Каба, додека министерот за правда Лога, пратеничката Илире Даути, како и партискиот потпретседател Елми Азири, се на став како и Села, односно дека партијата треба самостојно да оди на изборите.